120.000 евра наплатиле 75 пратеници од парламентот од август до 1 февруари. Иако парламентот повеќе стои отколку што работи, пратеничките трошоци течат како сѐ да е нормално. Во споменатиот период, најмногу пари за патни трошоци наплатил пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ од Василево, Дејанчо Ефтимов, вкупно 4870 евра, а веднаш до него, само 100 евра помалку, наплатила Сурија Рашиди од Алијанса за Албанците. Петар Ристиски од Прилеп и Јадранка Поцкова од Струмица за себе пресметале и зеле по речиси 4000 евра, а околу 3500 евра инкасирале Ангелина Петкова од Гевгелија како пратеник на ВМРО-ДПМНЕ и 3238 евра Соња Михајловска од СДСМ. Останатите пратеници приложиле сметки во износ помеѓу 2000 и 2500 евра, што на крајот ја прави и сумата од 120.000. Иако овие исплати по основ патни трошоци сѐ уште се релативно високи, тие се значително помали кои пратениците од претходните мандати ги наплаќаа законски, но безмилосно. Со законски измени, државната чешма овде е подзатворена, но во споредба со земјите каде пратениците имаат други мотиви, кај нас сѐ уште многу тече. Во меѓувреме, во легендите на оваа тема и понатаму светло живеат Силвана Бонева од Струмица и култната Мира Стојчевска алиас Мира Дизел од Делчево.